Последни вести денеска добровечер. Вечерашниот Централен комитет на ВМРО ДПМН го реафирмирал јавно изнесениот став деновиве, дека е осуетен планот на власта, на ОСКАТА, ДУИ, СДСМ и поранешни функционери на опозицијата. Дополнително информираат дека била потврдена силната кохезија во пратеничката група и коалицијата од почеток до крај. Сите 44 пратеници во однос на неприфаќање на уставните измени под бугарски диктат. Седницата на Централниот комитет била редовна, а на неа се зборувало за актуелната политичка и економска состојба. Опозицијскиот лидер Мицкоски денес ги изјави дека лажната пропаганда на СДСМ се распрсна како меур од сапуница. ВМРО ДПМН и Македонија во овој момент имаат опција. Или да изберат ОСКАТА помеѓу Демократската унија за интеграција, СДСМ, поранешни малубројни структури од ВМРО ДПМН, нивните тајни средби и да продолжи да тоне во криминал, корупција и национални порази, или пак да избере реформи и вистинска перспектива. ВМРО ДПМН никогаш не било пообединето, по-кохезивно. И чувствуваме, како да кажам, горимо желба да бидат распишани парламентарни избори за да покажеме колку е тоа единство големо. Ја нема таа политичка цена која СДСМ може да ја прифати за Груевски да биде наш коалицијски партнер, изјави во вечерашното само интервју поранешниот градоначалник на Скопје Петре Шилегов, коментирајќи ги меѓусебните обвинувања меѓу Груевски и Мицкоски. Не постои политички прифатлива цена за Социјалдемократскиот сојуз на Македонија да Никола Груевски во било каква форма и облик биде коалиционен партнер политички на СДСМ. А да се врати во Македонија? Ќе го затвориме. Како слободен граѓанин? Ќе го затвориме. Едно од делата му е 40 години застареност. Кој е делото? Немојте тоа да го забораиме. Организацијата на 27 април. Значи, тоа дело не би сакале да... Тоа дело е вратено на од апелација на повторно судење. Добро, ама 40 години... Не е осуден. 40 години застарува. Предмет ќе биде на кривичен прогон. А затоа што е во бегство, верувајте, барем адвокатската пракса кажува, човек што е во бегство, која ќе го обезбедат органите, тогаш му е притворот гарантиран, токму заради тоа што било во бегство. Но и Даравелски се врати и го излезе за еден месец. На застарена казна. Да. На застарена казна, за жал. Пак ја речам, ете, во услови на постојање на 3-5-3 со сите пет ставови, Даравелски беше недостапен органите на прогонот и зошто тоа било дозволено, како било дозволено, кога заминал, пак зборуваме за нефункционалност на државата, што и мене ми смета. И тоа како, затоа што, како што самите кажувате, ја бев една од перјаниците за спроведување на правдата во нашата држава. И стојам позади тоа се уште како човек. Уставниот суд пресече, нема да поведе постапка по иницијативата со која е оспорен указот и договорот од Преспа. Судиите ценат дека за непотпишување на указот, председателот ја злоупотребил уставната недореченост. Според еден од иницијаторите Тодор Петров, одлуката на Уставниот суд е врв на неправдата. Поранешниот председател Ѓорги Иванов, спротивно на уставната обврска, не го потпишал указот за прогласување на преспанскиот договор, иако имал должност да го стори тоа по второто гласање, со што ја злоупотребил уставната недореченост. Сметаат уставните судии, со што едногласно одлучија да не поведат постапка по иницијативите поднесени од председателот на Светскиот Македонски конгрес Тодор Петров и уште неколку лица. Уставниот суд не навлезе во содржината на договорот, бидејќи судиите сметаат дека нема таква надлежност. Во поширок контекст во духот на Уставот и неговата примена, волјата на пратениците се персонифицира со волјата на граѓаните, наспроти волјата на само еден човек. Председателот треба да го потпише указот во рок од 7 дена, кога првпат му се доставува законот, чиј што рок е предвиден во членот 38 од Законот за собрание на Република Северна Македонија. А потоа, тој е должен да го потпише. Меѓутоа, тој ја злоупотребил уставната недореченост.
Судијата известител Насер Айдар ја образложи иницијативата на Петров поднесена во 2019-та, според која преспанскиот договор не важи, бидејќи указот на место Иванов стапил на сила со подпис на собранискиот спикер Џафери, а самата спогодба со Грција е ништовна, бидејќи била во спротивност со меѓународното право на самоопределување на народите. Договорот од Преспа не е застапување или истапување од други сојузи, што значи дека е во согласност со уставот. Председателот на државата има можност за едно враќање на законот, иако повтор пат е изгласан, како што е во случајот со 69 гласа за, тој е должен да го подпише указот, нема право да избира дали ќе го подпише или не. И дел од останатите судии се согласија со ставот на Айдари, но и сметаа дека слични случаи може да доведат до парализирање на законодавната власт. Затоа се настав дека е необходна интервенција во членот 75 од уставот, слично како по примерот на уставот на Србија. Не е спорно дека по второто гласање, председателот на државата бил должен да го подпише указот, но ниеден устав не може да ги предвиди сите ситуации. Нашиот устав не дава решение за конкретната ситуација, и ако не се пристапи кон уставна интервенција, тоа и во иднина ќе се случува, рече судијата Костадиновски. Според подносителот на иницијативата Тодор Петров, седницата и одлуката на Уставниот суд е, како што вели, врв на неправдата. Председателот на државата склучува меѓународни договори по член 119. Во овој случај, тој меѓународен договор, кој го менува името на државата, ја суспендира волјата на граѓаните од референдумот 8 септември 1991 година, е министер за надворешни работи кој нема активна легитимација во име на републиката да подпише ваков меѓународен договор. Откако тогашниот председател Иванов одби да го подпише указот, преспанскиот договор беше повторно вратен во собранието, пошто и повторпат беше изгласан. И тогаш Иванов одби да го подпише указот со образложение дека спогодбата ја доведува Македонија во положба на подчинетост и зависност спрема друга држава, во случајот Грција. По неколку месеци законот за ратификација на спогодбата беше објавен во Службен весник со подпис од Џафери. Премиерот Димитар Ковачевски во рамките на работната посета на Њу Јорк имал средба со извршниот директор на Филип Морис, Јацек Олчак. На средбата било оценето дека Македонија се развива во држава со атрактивна клима за инвестирање, по интеграцијата во НАТО и отворените перспективи за полноправно членство во ЕУ, во динамичен процес, што обезбедува еден од клучните услови на инвеститорите, стабилна и предвидлива инвестициска клима. Разговарано било за значајните инвестиции на компанијата Филип Морис во тутунскиот комбинат АД Прилеп во рамките на стратешкото партнерство на светски познатата компанија и комбинатот, при што е формирана заедничка компанија Филип Морис тутунски комбинат АД Прилеп. На средбата се разговарало и околу можности за натамошно унапредување на соработката. Брисел гледа подобрување во владењето на правото, но и натаму очекува опипливи резултати на овој план. Евроамбасадорот Дејвид Гир и денеска ги повтори критиките за судскиот совет и измените на кривичниот законик. Михела Димовска. За Европската Унија сериозна загриженост предизвикуваа случувањата од летото во судскиот совет, но и начинот на носењето на измените на кривичниот законик, вели евроамбасадорот Дејвид Гир. Тој посочува дека иако бил забележан напредок во делот на владењето на правото, кој е клучен за евроинтегративниот пат на земјава, сепак во одредени области состојбите мора да се подобрат. Порача без одложување да продолжат реформите во правосудниот систем според европските стандарди, а политичките партии и бизнисот да престанат да се мешаат во работата на судиите и обвинителите. Едно од тие прашања се случувањата во тек на летото во судскиот совет и како резултат на тие случувања ние распоредивме тука една мисија составена од колеги која што е задолжена да даде препораки за подобрување на интегритетот и професионалност. И секако ја немате препуштено изјавата минатата седмица дадена од Европската комисија во однос на измените на кривичниот законик пред се користењето на европското знаменце кои тие ја сметаат за несоодветна бидејќи тоа е едно од прашањата за кои треба да се дискутира. И исто така ризикот кој што го идентификува комисијата дека ваквите промени може да доведат до зголемување на неказнивоста.
На прашање кога може да се очекуваат првичните резултати од мисијата на Европската Унија, која оценува работата на Судскиот Совет, евроамбасадорот Гир конкретно не одговори, но посочи дека нивните препораки ќе бидат од клучно значење. Експертската мисија, да појаснам, се состои од судии кои што се на високи позиции или искусни судии од земите на Европската Унија, кои што го разгледуваат работењето на Судскиот Совет со цел да дадат препораки за подобрување на неговата професионалност, независност и ефикасност. Мисијата ќе заврши во тек на оваа седмица, тие ќе се вратат потоа во Брисел и за своите наоди ќе дискутираат со комисијата. Не можам да ви дадам точен датум кога тие препораки ќе излезат во јавноста, меѓутоа сите разбираат потребата оваквите препораки да се дадат брзо. Евроамбасадорот, но и министрите Кренар Лога, Оливер Спасовски и Јован Катренчевска се обратија на официјалниот настан по повод отпочнувањето на проектот Подршка на ЕУ за владење на правото, финансиран од Европската Унија, кој е дизајниран за да ги подржи институциите кои работат во полето на правдата, организираниот криминал, борбата против корупцијата и промоција и заштита на човековите права. Јушто ова информација, Мак Петрол ја почна едукативната кампања «Крени глас против врсничкото насилство» со цел да укаже на важноста на оваа горлива тема, но и да понуди пат како постепено да се дојде до решение. Едукативната кампања е составена од повеќе елементи, а нејзин носечки најзначаен дел е интернет страницата крениглас.мк. Цел на овој вебсајт е да пренесе знаење до сите што можат да помогнат во решавањето на проблемот со врсничкото насилство, децата, родителите и наставниците. Исто толку значајно е што на веб страницата постои опција секој што бил жртва или имал искуство со булингот, анонимно да ја сподели својата приказна. Во соработка со група психолози, за споменатиот дел од популацијата се подготвени прирачници за препознавање, пријавување и решавање на проблемот со врсничкото насилство. Тоа беше се. Пријатна вечер.